Sinoća po 11. pad vo opština Modjila se održa tradicionalniот фестивал на дуети Константин и Елена на сцената во дворот на основното училиште Гоце Делчев. Пред почетокот на фестивалот, градоначалникот Саботковски кажа дека очекува голема посетеност и добра забава. Како изминатата година, така и ова, ќе се надеваме на добра забава, дружба на предсена и селениците, на нашинците, на цел Пелагониски регион, така да како изминатата година со доста посетеност и се надевам на добра забава. Така и беше, дворот на школото беше претесен, но за разлика од ланската година, бројот на иселеници годинава во општината е помал. Гости од околните општини, а со него беа и градоначалниците од Битола и Новаци, како и советници од општините пратеници од парламентот. Го прашавме Саботковски за почетоците на овој фестивал. Дел од организацијата во тој момент, на првите фестивали се одржуваа на стадионот Димчо Магилчето во Могила, подоцна се направи оваа летна сцена. Така да од година во година фестивалот расти, како што напоменавме пред неколку денови заедно со Вотера телевизија, ланската година беше најмасовниот и најдобро организираниот фестивал. Се надевам дека оваа година ќе се доближиме на таа организација. Директор на фестивалот е Фидан Шемовски, оној кој го создаде фестивалот единствено од ваков вид. Пред 11-12 години, една година беше со короната, го паузираме, меѓутоа 11-ти пат, затоа што во Македонија и не знам дали има најдеки фестивал на дуети. Тоа ми беше моја идеја да направиме малце нешто поразличито од овие други фестивали што се по Македонија. И градоначалникот, кој со општината е генерален покровител на фестивалот и Шемовски, ја потврдуваат констатацијата на јавноста дека Гавазова како да е заштитно лице на овој фестивал. Шемовски ни раскажа за песната која таа своевремено ја отпеала за Могила. Могилска свадба и така продолжува соработката со Сузана Гавазова и ден денес. Многу лесно иди, само што ќе речам за Могила, нема проблем, вели Стрико. Гавазова вели дека не само со овој фестивал, таа е поврзана и со самата општина и селото Могила, а годинава специјална песна за Могила. Затоа што уште пред многу години снимав една песна за Могила, Могилска свадба, тука се спомнува Стрико Фидан, тој ми е голем пријател, нели сум кажала за тоа и ден денеска си живееме, си соработуваме, дали за некоја песна. Ја секогаш го фалам дека тоа е еден човек кој многу се труди околу македонската музика, македонската песна да живее. И благодарение на него јас со Могила се некако поврзав и ете ден денеска и нели сум доаѓам овде со задоволство и така да и сега и овој пат снимав една песна за специјално за фестивалот. Морам да кажам дека сум презадоволна од песната, ќе ја слушнат сега вечерва. Ја испеавме во дует со Благоја Груевски. Песната се вика Пејте пријатели. Инаку ја направи Ѓупче Соколовски, музиката и аранжманот, а текстот е на Јонче Ангелевски. Се заблагодари за гостопримството. Па јас би сакала да се заблагодарам до општината Могила и до градоначалникот Драганчо Саботковски што
секогаш ми ја дават таа прилика и таа чест да бидам и јас дел од овој фестивал, затоа што ретки се тие фестивали сега кај што нели учествуваат голем број на пејачи, нема каде да се дружиме и каде да ги пееме тие нови рефрени, така да многу им благодарам за ова што го организираат и секако тука поздрави до директорот на фестивалот Фидан Шемовски и голема заслуга и е тоа тој што е дури од Германија тоа го организира и се труди околу тој фестивал. По фестивалот, кој имаше ревијален карактер, забавата продолжи со песна и оро. Yeah.